Студентите се соочуваат со 100 проблеми од различни аспекти, од делот на стандардот што ние го имаме како студенти, но исто така и делот со квалитетот на високото образование. Тоа што е важно е што ние треба да бидеме погласни, не само јас, Александар и другите млади студенти, што млади активисти што цело време говориме кон подобрување на квалитетот на образованието, туку сите треба да бидеме гласни и да му кажеме на институциите конкретните работи што ние сакаме да ги правиме. Што се тие? Дигитализација на високото образование, транспарентно високо образование, покачување на студентскиот стандард. Како знаете, вие со новите предлог буџет за 2024 е исто така намалена пак студентскиот стандард, тоа е не треба да се случи. Затоа што јако смена криза, секако нашата држава секогаш беше во некоја транзицијска криза, сепак не треба да се крати од студентски стандард и треба да се инвестира кон младите и кон студентите. Затоа што, зошто е тоа важно, е што во иднината, тие што ќе раководат со универзитетите, со здравството, со државата и со многу други важни институции, сме нашата генерација што денеска говориме и се бориме за подобра иднина. Така што ако скратиме сега финансии, буџет и можности кон таа генерација, да знаете дека нема да имаме толку убава иднина како зборуваат многу политичари и чинители во општеството. Да бидам искрен, од искуството што сме го имале како невладина организација и во други земји во регионот, нашата држава по студентски стандард е во дното, заради тоа што не може да обезбедува базичен студентски стандард за студентите. Например, да земаме еден друг пример, не само од Скопје, секако во европските земји, тие земји што имат, градови што имат универзитет, се нарекувани како студентски градови и стандардот, економскиот стандард на тие градови е прилагоден кон студентите за да им биде полесно да завршат и да го поминат студентското искуство таму. Скопје е буквално не е пример, е најлошиот пример за студентски град во регионот, заради тоа што е поскап за студентите и не обезбедува една средина каде што студентите би можел да го доживеат студентското искуство што го имат во универзитетот.